Опасноста доаѓа и од храната. На пеколни температури особено мора да се внимава што се јаде. Голем број продукти не се отпорни на жешко и тие лесно и брзо се расипуваат, што може да биде вовет во сериозни здравствени проблеми. Значи, расипаната храна, општо во сите временски услови може да биде доста опасен за човечкиот организам, тоа особено за органите за варење, и се манифестира преку нели течни столици, повраќања кои што може да доведат до губење на вода и минерали. Јас би рекол да се обрне внимание повеќе на свежа храна, односно овошје, зеленчук, да има добра хидратација, односно пиење на многу течности. Јас препорачувам што може повеќе од тоа да е вода. Листата на вакви продукти не е мала, но главно се сведува на јајца, млеко и месо и нивни преработки. Со нив во овие услови треба да се биде особено внимателен, да се чуваат на ладно и да се јадат брзо. Најчесто лесна храна. Зеленчук, овошје, тоа. Да, свежо, обично јас си берам, вот сијам своја, например, зеленчук, овошје. Знам дека е чисто. Консумирате се, што одбегнувате да јадете? Тешки јадења, месо. Овошје, зеленчук, тоа. Па, гледаме полесно на овошје, дињи, лубеници сега. И полесна храна, супи нешто. Како ја заштитувате храната се од топлото време? Фриждер обовезно. Нешто кога се праве мрчок, манджи, мислам у фриждер. Кога прашам у продавницата, да не е нешто изостанато со минат рок, такви работи, да. Очи добро да се отворат и кога се купува, зашто храната со изминат рок се наоѓа и во некои маркети. Дека е така, потврда се 1200 поднесени приговори до Организацијата на потрошувачи за квалитетот и рокот на купената храна. Најчесто беа, да кажеме, во делот на запоминат рок или пак, да кажеме, недоставување на производи, бидејќи се со короната и со вирусот, честа е онлайн нарачката и недоставување од маркетите, тие беа најчести во делот на храната. Но може да се каже повеќето на млечните производи беа. Па, значи, потрошувачи треба најчесто да внимаваат, секако, на рокот на храната, да се утврди дали производите што треба да се чуваат во фрижидер, кога идат во маркет, истите се чуваат во фрижидер, дали се прилагодени на условите, но најчесто треба да внимаваат на рокот, особено на онаа расиплива храна што е. Летните трујења не се редкост. Од тука со храната треба да се внимава. Но освен што се јаде, треба да се пази и колку се јаде. Високите температури не трпат обилни и калорични оброци. Лесна храна, базирана на овошје и зеленчук, повеќе риба и течности се вистинскиот избор на овие температури.